Поздрав, драги мои, добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Се извинувам на тоа што ме немаше два дена. Малку не се чувствувам најдобро, па ми требаше мал одмор, ама чувствувам како грижена совест заради тоа што не снимав. Ма како и да е, денес одлучив малку да запалам камера. Моментално сум во Државна, се наоѓам пред... Каде е ова? Чекајте малку. Чекам, значи, за резултатот магнетна. Помина веќе месец дена, како чекам резултати, никако нема резултат. Страшно многу се нервирам. Се надам дека денес ќе има, па ќе го земам. Оттука ќе се упатам кон очно, да направам еден преглед на очите, да видам дали може да се направи некоја операција или не, зашто ми е стварно многу мак и ништо не гледам. Претходно бев на гематологија, ми зема крв, ми избоцка, чекам анализа, за некои 2 сата ќе се готови. Па денес ќе се шетаме по болниците заедно, ќе ви снимам дел од мојата рутина, како тоа, зашто ова често го правам, како изгледа. И одиме понатаму. Let's go! Воедно, ова ми е многу битно и морам да го напоменам. На 11.11 во 19 часот во локалната библиотека во Велес, нели, кај нас, Гоце Делчев, ќе има хуманитарен настан за опожарената куќа во Велес, семејството кое го изгуби својот дом во пожар. Ќе има хуманитарен настан, музички аспект и литературен со книги. Овој настан го За овој настан е задолжена Вероника Саздовска, еден многу голем поздрав до нејзе и благодарам за идејата која дошла на ум и ја спроведува. А јас бев повикана од нејзина страна да прочитам некој дел од мојата книга, со задоволство прифатив, ќе одам. Дента ќе има промоција, тоест не промоција, ќе има оставено книги. Тоест моја книга ќе има оставено и две книги од Вероника, можеби повеќе, ама мислам дека се две. Две книги од Вероника. Ќе можете слободно да си купите, ќе има кутии каде би можеле да донирате средства за фамилијата. И јас, доколку успеам да продавам некоја книга, мојот дел од парите ќе го оставам во тие кутии како би на некој начин помогнала на таа фамилија. Па ве очекувам да дојдете во што е можно повеќе број. Би било стварно многу среќна доколку би ве видела така во поголем број, да се покажеме хуманоста на дело, луѓе, и да видиме луѓе. Ве сакам. И јас завршив со сите прегледи, извинете што морам вака да бидам во оваа состојба, ама поради тоа што ми ставаа капки за проширување на зениците, очите не ми гледаат ништо, апсолутно ништо, и ми е мака. Дури имав наумов да кажав, што ми рекоа? Ми рекоа дека си имам катаракта, тоа што си претпоставувавме, дека треба да се направи операција, сега ќе бидеме во тек со тоа да направам операција и тоа е тоа. Моментално со моето либе. Здраво! Што има? Со моето либе сме пред хематологија и чекаме лекови, оттука ќе се упатам на Максило да видам дали ќе можам само со ЦД без резултат од магнетна, она црно на бело лист извештај да завршам работа. Ако не, си одам конечно дома и од дома ќе ви снимам малку нешто кратко и за денес тоа е тоа. Имајте убав ден, уживајте во видеата, гледајте ги видеата што за сега се постирани. Пишувајте малку повеќе коментари, бидете малку поредовни, значи битно ми е и ќе ми значи. Лайк, шер и сабскрајб и се гледаме. Чао! И конечно си пристигнавме дома, ручавме, сега ќе одмараме. Искрено не можам да снимам повеќе, напорно ми е, заморно да гледам со очиве, едвај гледам, не можам да гледам. И останете ми у добро и пријатно здравје, луѓенца. Се надевам дека уживавте и во ова видео, па се гледаме во следното видео. Чао!